Според првичните неофицијални резултати на референдумот што се одржа вчера во општина Кочани, на гласање излегле 31,51% од запишаните избирачи, или во бројки, од запишаните 32.998 своето избирачко право го остварили вкупно 10.398 граѓани. Од нив позитивно се изјасниле 84,42% или 8.778. Против биле 10,79% или 1.122 граѓани. Во Виница само една четвртина го искористиле своето право на глас, што значи дека одзивот на гласачите е нешто помал од просекот во регионот и изнесува 24,67%. Од запишаните 17.143 на избирачките места се појавиле 4.059 гласачи. На референдумското прашање гласале 3.466 граѓани или 85,39%, а негативно се изјасниле 355 гласачи или 8,75%. Во Зрновци, што се однесува до општините во Кочанската Котлина, одзивот на гласачи на референдумот за влез во НАТО и ЕУ со поддршка на договорот со Грција е најмал и изнесува 20,47% или гласале 524 од запишаните 2560 граѓани со право на глас. Референдумското прашање го поддржале 83,78% или 439 граѓани, а против биле 11,83%, односно 62. Излезеността во општината Чешина во Блешево според првичните неофицијални резултати е 28,86%. На гласачките места се појавили 1607 од 5569 граѓани со право на глас. Позитивно на референдумското прашање се изјасниле 1297 или 80,71% и против биле 213 или 13,25%. Според информациите од Обштинската изборна единица, изборниот ден протекол без проблеми и во демократска атмосфера.